вечер, драги гледачи, добре дојавте на едно снимено издание на контент од Камај Медија. Денес како гостин имаме еден од тимот на арт продукцијата, односно луѓето кои што се занимаваат со производство на сите уметнички, да не речем, делови на играта Сондер. Па името беше? Здраво, јас сум Златко од Битола, вработен во Камај Медија од 2014 година. Мислам дека дури, ако не се лажам, имаше некои продуктивни слики од самава компанија, кај што сте седнати нешто по фотели, ги има на официјалниот Твитер и etc. Има, да. Тоа буквално да, така. Значи, моментот е дека денеска, нели, направивме еден концепт, уште на почетокот, уште пред да почнеме со стримање, дека ќе имаме повеќе гранки на стримови или контент. Значи не е дека ностоп ќе бидиме, ќе одите во живо. Денешниот концепт е дека ќе представиме еден мал дел на, како што реков, таа арт секција, односно да видиме како сето тоа се како функционира, што имаме сработено, како имаме сработено некои претходни материјали, ако не се лажам, етапи од... Да, дека има етапи, нешто и почетокот, конкретно и мојот почеток, нешто, некои работи што мене ми се, да речем, што сум ги запамтил и што ми се побитни. Супер. Која е твоја официјална позиција, да речем? Официјална позиција ми е, јас сум 3D моделер и во главно тој го работам. Сега, ние не сме некоја, не знам, огромна фирма, и нема такви ограничувања, да. Сега гледаме да секој да помогне во што може и колку може. Мислам дека тоа е еден концепт кој што се, да не речем, во сите муабети се па да, провлекува, тоа е непишено правило, бар јас така го доживувам. И идејата е да секој да земи од теретот помалку, да не види сака. Сега сакам да баш да ми кажеш кои беа твоите почетоци во Камај, како стигна тука, што се деси, која беше твојата прва задача која што си ја направил? Пред да дојдам јас во Камај Медија, целиот леаут, просторот кај што се одиграш играта им беше изграден на основа на осмоаголници. Така. Тие го туркаат од одреден момент, ама стигнаа до некои проблеми, увидаа дека се комплицираат работите и сакаа да пробат дали тоа би можело да функционира на шестоаголници. Сега не сакаат тие да губат време да го тестират сето тоа, туку одлучија да земат друг човек, во случајот јас, да провери па доколку успеват то тие, ако има начин безболно да мигрират на шестоаголниците, да го прифатат тоа како технологија. И за моја среќа тоа успеа, значи и ја останав тука. Да. Ова е, да речем, на почетокот кога дојдов, работев, мисля че ни бев на договор некако 30 дена. И 30 дена активно, значи само префаќав плочки, како да видиш бекатун плочки, префаќав и ги редев и правев различни леаути. И се во почетокот уште не ми беше мене јасна приказната на играта, нема фосет за простор, за големина на простор, и ми беше доста тешко, фрустрирачки. Уште го немаш тоа беше. Така. И сега има офсет према мене, да речем, ми остави еден период кај што некако се навикнував и после почнав да носам некои резултати. Нормално со цело време со диригирање, со исправање на правецот од нивна страна. И стигнавме до некој леаут. Мислам дека не е и овој завршниот, само ова е некои постари слики што успеа да ги најдам. Предходно го било сработено со 8 аголница, сега е со 6. Ова моментално со 6. Од 8 аголниците немам слики. Во глобала ми беше ова работата и можам да кажам како 30 дена работни што бев, да речеме кога си појдев дома, може 15 дена сон во шестоаголници, 3 аголници, ништо друго. Значи толку бев окупиран со сето, некако и се трудев и за да останам. Мислам дека луѓето кои што, да речеме, не ја работат оваа работа или не се запознати како овој, буквално ова на прв изглед му изгледа како едно тешка глупост. Не. Саке од пчели. Па да, значи тоа е онака ќе види и да, одма, директно. Казав, има друга слика, може да гледаш, така малце бегаме од да, и е, знаеш, мислам дека најтешко е за, како што реков, таков лаик, човек кој што не е запознат тотално, овие основни принципи му се тотално туи, знаеш. Туку се има некоја. И викаш дека ова е семи, односно полудиригирано, така? Да, не цело време со консултација, значи. А кој беше твојот прв самостоен проект, да речеме? Онака скроз. Да, ќе се надобрзам тука е со леаутот, да речеме од успеа ова.
намерно го избрав овој дел од станицата, почетен да речем, затоа што е поврзано со локерите. Локерите беа мој прв модел што го измоделирав по концепт на Стево, го имаше нацртано концептот, го имам и концептот. И затоа избрав баш и оваа сцена, сам да се надоврзам за леаутот од претходниот што беше. Така? Значи ова не е некоја случајна форма, се е добро договорено и добро испланирано. И го однесовме до нека фаза, значи со нивна помош го однесов до нека фаза, кај што веќе рековме, ова е тоа. Значи се сеќам овој делот со инфирмари. Прво го имав направено, да речем, подол, па вратата беше тука, па не знам, први и секогаш искуството ми е секогаш кога ќе мислиш дека го направи сега супер топе и ќе ги викнам сега ќе го видат тие ги пресретни, никогаш не го правам. Значи знам го направив ова, мислам вратата беше тука, мислев дека не знам, ова е победничка комбинација, ама се излажам до фидбекот, се сеќам фидбекот беше не може вратата да види спроти влезната врата во хангарот, значи мора да види према чемберите, пошто во оваа ерија чемберите се да речем најбитни во целата приказна. Иначе, а инаку во глобала еве сега. Мислам дека претходно и од претходните стримови и мислам што ги спомнавме и со сите да не речем гости, кажавме дека се што е така, мислам што без разлика дали стана збор за нека врата, дали за што и да е, има некаква функција, има причина зашто е тоа така. Мислам прозорите се не се рандом клани затоа што било досадно па да не види зид, туку не знам, гледат конкретно кон чемберите, затоа што внатре има машина што ги контролира чемберите, ништо не е случајно. И откако се бевме ние задоволни, значи принципот на работа е овој, откако бевме ние со ово задоволни сега, гледаш овој се локерите, например, како од некоја фабрика или ништо е птен placeholder, тоа е нешто што, значи идејата е не трошиш многу време на. Ама знаеш дека ќе има нешто. Да, има шанси да ти го отвора лакома. И глупо е да трошиш време на недоговорено, затоа што може да испадне ние чекај во овој голем простор да ќе осмалиме и тие да не бидат воопшто. Да, си потрошил месец да ги направиш. И одиме на тоа, значи прво сите да се согласиме и после се случува ова. Значи гледаш концептот исто, таголот е тој, димензите за тие е сега наместо овие локери индустријски. Веќе тука се почнува тимската работа, кај што ова е средено, дај сега да го напукаме. Се сеќам дека Васичот зеде да ги прави овие зидовите од инфирмари, тоа е инфирмари делот е како знам дека тука имаше доста муавети дека не може да завршува право горе, затоа што тоа е како еден карантин, посебна единица и мора да биде како скоцкана, како тврда. И тоа беше идејата и тука имаше доста дебати. Да, и се гледа тука. Да. Значи тука, а инаку во глобала гледаш аголот, тој баш гледав да биде тука негде рендерот да може да се спореди. Во меѓувреме Стево нацрта концепт. Да, концепт нацрта Стево за локерите во меѓувреме. Јас го измоделирав, нацрта после тој над клупата гледаш овде е некако направена клупа, ама битно ја покажува суштина. Тој нацрта, мислам, се одрадено е материјали, мислам, не е ништо случајно, бидејќи со доста фидбек напред-назад се ова и стигнавме до ова што е сега во играта. Ова е моментално во играта, да. Ја го избрав овој кадар затоа што тука се фатени локерите, а тој е првиот модел што јас го измоделирав по концептот на Стево. Значи ова е концептот. И немав никогаш јас ниту работено во ништо слично, ниту знаев како функционираат работите. И ми беше доста фрустрирачки, да речем, и не можев да го, иако не е многу кизне комплексен модел, не можев да го совладам на работа некако нешто тие веќе имаја одреден пат како одат моделите, колку полигони да има, колку може да се опуштат со нив. Значи нив им беше се ништо не е случајно. Јас се влегов некако во таа приказна и не можеш одма да фатиш чека, значи треба малку време. И не можев да го сведам на работа, се сеќам да го пуштам дома фајлот. Па работев на него, не знам, до 11-12 навечер, со Стево сум добар пријател, тој беше концепт артист тука. И се сеќам дека јас го моделирав дома, значи пола тука, да речеме, па пола дома, па него му испраќав слики, па тој ми помагаше, значи мислам многу тешка приказна беше така на почетокот, беше фрустрирачки нешто. Почетокот е секогаш мислам дека тежок. Ама сепак и ова е првиот, значи ова е моделот. Првиот не остана вака, ние направивме уште некоја измена, ама во глобала е тоа е крајните. А инаку тоа е начинот на кој што го направив локерот. Уште дека немав работено немав во ваква фирма апсолутно никакво искуство и многу тешко ми беше фидбек да прифатам. И многу лично го сваќав и многу ми беше тешко да речем го направив локерот, мислев дека го направив точно како што треба, изгледа прилично исто со концептот.
И очекував дека готово, тоа е сите право ќе речат. А беше малку поширок и првиот фидбек беше не бе овој широк е, знаеш. И сега јас тоа нега го сватив како да сум јас крив, уствари тоа не беше ништо, тоа само ќе го намалиш и не апсолутно нема тука крив, тука веќе збораме за како е најдобро да биде. Нешто тој момент мене ми фалеше пошто немав апсолутно никакво искуство да се. И тоа сваќав толку лично што дури некако како конкавга, ајде да речем, навреден се осеќав како. Па требаше време неш полека да ми објаснат, ама не, чекај. Знам точно ми рече, мислам дека е многу широк. И нешто почнавме они чеј ми дека Петар, значи тој не ти вели дека најширо, дека не убаво среди, убаво средено се, само треба да уклајме во играта потезе, знаеш. И ептен како на мало дете ми објасна работите, значи ти многу некако бев осетлив и она и после со време. Ме бендисува што има еден како валјда ви е некаква таа процедура, не процедура туку стандард, кој ќе треба да се споради големина. Го клавате Бјуфорд. Да, често. Тоа е многу јако. Мислам дека брод некој гледав кај Васко. Да, тотално се седи, има многу многу јако. прилика Да. представа, толку врежан ти во главата, го гледаш годината, јас стекам од 2014 сум тука, Бјуфорд е и за мене како некој универзално мерило. Мислам тоа не е некој правило, ама чисто ние така си го користиме. Тоа е. Мислам и дека дава убав. Да, значи буквално можеш прилика како нормален човек, да речеме 2 метра ќе речеме јас дека се висок е од прилика. Што е окей. Не е случајно. Да. Исто е по-просуште моделове, еве пиши тука. Fire protection spray, да. Добро. Колку работев на леаутот, исто работевме и на системите за вентилација. Значи тие не се рандом клање и тука имаме празен таван, че ги клам вентилација, туку некако е тоа систем со одредени парчиња, 5-6 парчиња да речам, не знам точно сега колку се. Добро, не. Е изграден целиот систем, значи не може во рандом агли ништо не оди во рандом, се е некако како технички што би било изградено. Да. И дури го правев тоа, некако ми дојде идеја, значи тоа беше цела празна нестаница, да ми дојде идеја дека ќе има потреба и од fire protection. Да. Што за пожар, значи. И некако си зедов слобода, некако и на своја рака и направив нешто како колку за да ја предскажам идејата, многу е поедноставно да направиш било што и да му пуштиш како слика до видеото, колку да застанеш со зборови да пробаш да му објасниш се до тоа. Да. И го направив ово. И интересно ми е да речем што и затоа ми е како да речем, не знам да речем драго, многу звучи како филмски, ама значи го направив чисто колку да му покажам со некоја текстура од интернетот ово нешто се снајдов и го прифатија и дури остана цело време и ден денес се влече истата текстура, истиот модел, разбираш. Имаше еден период кај што сакаа да ми го оптимизират. Доста се расправавме, пошто знаеш мене ми беше во првите модели, некако јас бурно реагирав и најверојатно видеа дека еве да речем толку се врза. Си ја браниш работата. Да, и ми го стае, а реално не е технички. Нека седи, Да, реално технички текстурата не е баш по наши стандарди, ама некако ми замижа неш малце ми остае, да, и ми е кепа, да кажам. Мислам дека и окей изгледа и ме интересира мене еден момент што сакам да те прашам пред да преминиме на тие етапите и така натаму. Кои алатки најмногу, односно кој софтвер најмногу користиш? Во глобала ние користиме 3D Max. Значи тоа е за моделирање. Сега Photoshop нели како втор вио клауд, затоа што мора преку него да се средат некои текстури, она нешто и сами средуваме. И така, не настрано ништо. Дали би рекол дека 3D Max е онака премногу комплициран за некој новопечен, да речем, да стане да го научи? Не, само со да имат кој добро да ти покаже што точно треба да учиш. Значи убаво е сега има на YouTube да речем, не знам какви туторијали, дури ние што работиме цело со ова нон-стоп и ден денес уште гледаме туторијали. Значи секогаш има нешто ново да научиш. Проблемот мислам дека е според мене за нов човек што сака да учиш има премногу туторијали и не може да одбери. Не знае каде почне. Ај да видиме сега први да ми објасниш за што станува збор пред да ги пуштиме. Мислам дека во 3D Max. Да, истото е во глобала ќе се задржиме на начинот на развивање на работите и плюс ќе го покажам тоа што на што моментално работам. Не работам full time, значи ние пак ќе речеме ние сме помала фирма, са преге баш нешто друго мислам дека требаше да се работам, нема правило, ама во глобала работам на тоа и ќе го покажеме и ќе покажеме начинот на развивање. Тоа беше нели идејата. Инаку станува зборот за шатлот. Значи во него се одбива дејството од играта. Тоа е
докиран за за големи. Да, Тоа да. ќе влеземе натаму, тој интересно е што настана некако во време кога не беше никаков приоритет да се среди тој. Значи ова беше, ја имам запишано 2015 година. 2015. Да. Ние немавме ниту бродот не беше направен, мислам воопшто никако. И некако зборнавме како ќе биде, што ќе биде, Петар имаше едно ливче, ми го нацрта. За жал не го чувам, а го чував до пред да се преселиме во во најновата канцеларија тука. Значи претходно чував години и на крајот тука го згубив, а убаво ќе беше да се покаже. Да, И тоа изгледаше прилично вака, значи ништо не дефинирано некој со стило на ливче обично нацртано од принтерот таму се најде. И го измоделирав јас до минимално, да речеме, некој степен, ама викам не беше никаков приоритет. И го зачувавме фајлот, само го кладовме тука негде да стои и си продолжив да работам друго, нели, нешто што беше приоритетно. И дојдовме сега до еден момент кај што се го средивме, сите тука помогнавме, сега не знам како почне идејата за големиот брод, и кога се среди некако се испадна, чеки се действието е во шатлот. Како ќе се Да, интегрира шатлот е на бродот, ама го немаме шатлот, разбира се, ни фали тука, ни фали една алка и сега некако му дојде дено, да речем, и да нормално нема почнуваме од нула, го чувавме. Да. Иначе ова е првиот, да речем, тој што беше нацртано на ливче обично. Так. И сега некако јас бев послободен од Васко беше нешто со Големиот брод. да, со големиот брод таму со промови идејата нешто многу зафатен. Се договоривме да го земам јас ова, да го туркам некај негде, затоа што знаеш се, ова е не кажува ништо, никој не знае точно да седни да изнацрта вака треба да биде. Значи мора се некако да се почне да се турка некај негде, како со леаутите. Да, направиш нешто па да видат па- речат не ќам вака или сакам вака. Да знаеш на кај да тереш правец. Почнавме. И нормално прво што го направи беше да клам околината во која што се одвива играта, да видам дали ја бери во него, не разбираш, мислам да не испадни се ние правиме шатал и ствари, ни размер ни ништо не погодено, да. И нормално видов тука дека сака малку да се сака малку да се зголеми, што излегува. Нели, да, шатлот излегува. Исто тука зборавме и за Заминува. за која дебелина да има измеѓу натрешноста и надворешноста, значи не може тоа да биде нели Не може таму да клис, биде. нели сепак се работи за Како се викаш она гипс картон. Да, ние некако држиме некој ред на таквите работи, обрнуваме внимание, ти викаш нели вентилација и се правиме да биде технички изводливо, после работи на другото. Ама битно видовме тука која е идејата беше тука да видам која големина задоволува и слично, значи формата, значи и ова и висината дури не е и таа случајно. Хангарот ми е на највисока точка на играта и средишниот дел од салонот кон кокпитот. И тоа значи не е нешто рано. Треба и тие да ги збира за да биде поинтересно, пошироко, туку буквално и тоа испадна. За да собери. Да. Но и после нели ја почна да го бери. Сега почнува да има смисла работата. И инстинктивно ми беше да задржам формата што имавме договорено тогаш. Значи таа јас дури го работам се друго, ја гледаш ова форма и некако ти се врежба. И мислиш така како некој правило да уствари не е никако. Така треба да биде. Да, и почнав јас нешто прво гледав како среќа многу рано побарав фидбек и не се истрошив многу и почнав нешто да ќе клавам парчина. Го викам Петар, не вем вика како е смут, вика не може да биде смут, треба да биде индустрија, пошти големиот брод е, тоа е тврдо, тоа е ова она. И го гледам и стварно после престана да ми прави смисла тоа што сакав смут да го направам. И негош си заглавен во работата, нагледаш толку и што видливи работи што се околу, не ги ни гледаш ти, треба некој одстрана малку да дојде да рече чеве, застани, врати се поназад, да се фокусираш со секој едно парче и чеке, застани и излези од тоа, земи воздух, после правилно. И така. Следен тоа веќе ми го одбија, тоа не иде во предвид, знаеш. И сега овде веќе right beginning е ова напишано. Веќе тука почнавме да се разбираме, знаеш. Така. Кој што сака, што бара, што очекува и што мисли. Ова веќе бојата се менува. Бојата, мислам, абсолютно не, ова е чисто мене ми одговара веќе за очи. Личен избор е, нема никаква позадина за тоа. Само тука веќе почна да се гледа малце по индустријски реденото, по не знам, цевки, држачи и такви. Појдовме на такви работи малку.
Мада што тука не гледаш нешто многу, ништо средено, поќе е копирано и правено. Битно да се долови, тука рековме, ваму сакаме да овие. Значи сте го одредиле правецот. Да. Иначе со овие сите се чекори, ќе кажам, овие не направивме во 3 минути. Да. Знаеш како оди тоа, се треба да тргнеш. Сака време. Затоа што имаш празен файл, исто како и на лист имаш празен лист, sad нешто треба да така средиш. да почни да црташ нешто да правиш, не ти текнува во моментот, па те викат работиш нешто друго, па се враќаш, мислам тоа е малце подолг процес. И веќе кога фативме текот на кога фативме духот на вака ќе види да веќе малце и се опушташ, после почнуваш да чак ти со себе. Да, веќе почнеш на поголеми ситници да влезеш. Во што се. И тука веќе почнува овој средниот дел да кренат и сега ако си реков ако веќе треба да биде индустријски, да не биде смут како што беше претходно. Да, како со скали. Да, едно скаличе нека има, виж малце му дава присто. Така, rugged некој изглед. Тоа е, ова веќе кај што тргнавме негде да речем на кај што сакавме да одиме. Тука е веќе нешто малце поќе средено и сега пак ќе напоменам, значи не е ништо ова. Да, се што гледате work in progress, да знаете. Значи work in progress, ама и доста грубо користени парчиња, гледаш овде има геп некој. Значи не е многу време трошено, ти се ова менливо, да речеме за да сум стигнал до ова, може сум плал пред тоа нешто друго, па ми го исфрлиле во меѓувреме. Значи не можеш да застанеш и да се посветиш во оваа страница, да потрошиш цел ден и на крај ден некој ти рече не чини да избришиш. Значи мислам тоа е глупа стратегија. Работиме на инаква стратегија. Не правиш нешто колку да му го доловиш, да му доловиш идејата. Да. Па ако е одобро, после финализираш. Посветуваш, да. Значи ова фактички сега со ова што го правам треба да се гледа како овој концепт. Да. Оти ова е финално, значи некој застана, размисли иако изгледа како само ливчина, значи некој застана, размисли и го нацрта вака треба да биде. И овој цел чекор, овие сите чекори што ги правам со шатлот, со буквално концепт. Да, буквално јас одам да го стигнам ова. Да, така. Значи финалниот концепт. Толку се мачи да стигнеш, а на некој сега може му изгледа, тргна некој тука 3 или не знам што. Ама ако ти дат еден празен лист, ќе направи еден локер што може да пасира на целиот стил на. Да, и да биде функционален. Да, и да биде функционален, пошто тој се отворен или натре ние си имаме тие што играт, го знаат. И значи тоа изгледа како ништо, ама уствари некој треба да застани многу да се помачи за тоа. И ова идејата со овие сите чекори, јас што ги предскажам, што ги покажувам и што ги правам, е токму тоа. И ти викам, значи не е трошено време, тоа може да се види, гледаш овде на пример, ова би било за да изгледа ова точно, најверојатно би било вака некако. Само јас ова време не сум го трошел затоа што во секој момент сум очекувал најверојатно да отпадне, значи, а и вистина и отпадна, значи ова отпадна, сега ќе ти покажам после работата. Мислам дека тоа е дел од креативниот процес, кој што секоја личност која што се занимава со макар и блиску нешто вакво мора да ја помни. Без разлика дали стана збор за моделирање нешто во игра или не знам анимиран филм или пишување книга, доколку бараш фидбек од некој друг, тој не го гледа со истите очи или не го чита со истите очи, истиот ум. И тоа е доста пати корисно, нешто. Да. Навлезеш во нешто си се јас да речеме гледаш да сум моделирал баш со ова ќе збораме, ова изгледа како ринга тука. Јас значи толку не си обрнувал внимание затоа што се трудиш да пополниш, гледаш цело е празно, овде долу е празно. И сад мене на крај памет ова не ми е како како опција за да го средам, викам ќути го запнав тоа, чекај се овде да се оттарасам, знаеш, така некако работи психата, така работи, значи а ова е доста клучен дел. Јас што во моментот не го размислив, што валјда требаше или не знам. После стигнавме до вака што и долниот дел го имав затворено. И му испратив и нормално. Јас бев толку навлезен, значи горниот дел некако го средив. Да. Влегов долу и се работев само долу, горе не се ни вртиш ни ништо. И кога викнав Петар за фидбек, знам дека фидбекот беше како ова да се два различни шатла, значи овој долу е некако среден, смут, даче во профил ќе го покажам. Тој некако заоблени ивици има, знаеш, точни и ништо, а горе некако како, не знам, во отпад. Да. И се испадна како два различни шатла, знаеш, а јас во моментот го правев, работиш само долу и некако го ми изгледаше солидно добро, да го гледам во профил, доста добро линија држи, нешто и ќе помине. И после, ајде, работев на тоа, да се смени тоа, и нормално откако се, ајде да речем, запна, значи го направи долниот дел кој веќе немаше големи работи што шкрипат, и после го гледаме ова горе, изгледа како рингла за кафе варење.
А уствари, Добар опис. да, уствари шатлот е нели врзан за бродот, што Така. покажи Васич во Да, видеото. да. На местото кај што е врзан, местото има цилиндрична форма. Значи тоа не е случајно, тоа е направено за да може да ротира за да се добива гравитација. Значи цел карго дел кај што е прикачен за бродот и шатлот заедно се прикачени за цилиндар. Така. И нормално со права површина. Не може да Не може да се значи, залепи. никој не би го направил така да стрчи долу, значи да. Мислам има и слика. До Кира. Ево шатлот. Значи со ринглата претходна, но Да. Нема да изгледа така. немаше логика, знаеш, мислам, то треба да си ја задржи нели формата, па ајде после го зедов цилиндарот од шатлот и му дадов оваа форма што за сега е таа, значи што не значи дека нема утре да ми ја сменат, пошто јас уште работам во оваа клипа. Така. И после ја направивме оваа заоблена форма на шатлот горе за да може да се докира овој дел што ти викав преди дека отпадна задниот дел, значи тоа стана задниот дел стана дел од целиот брод, значи од оваа целина, не е тоа како цел трастер настана, Да. значи остана само предниот дел тука прикачен, што нормално не е финално ти викам. И сега во финалната да ова стигнавме и до некој проблем од кој ќе се затвори се, значи гледаш како тоа некако во етапи оди, но Да. природно не е дека се договоривме ние никој не ги запиша овие етапи па ќе ги следиме, туку некако природно се случува тој работи. Па добро, одиш, затвориш еден дел, Да, и тоа ти друг други проблем имаш, па го решаваш тој, полека. Тој ти отвора три нови проблеми. Ти се врати само, значи се молиш негде и некако се бркаш и со помош од сите, од колегите, ти викам, јас видов на сликата пред тимворк, значи не е ништо да застане некој да се фали сам дека со ова го прави, ништо апсолутно, барем според мене не е така, или е во арт делот, значи. И после стигнавме на фаза што реков, чекаме како ќе ополниме, мислам од кај влегоа овие, Васич имаше во видеото кажано за тој викаше решетката, тој подиумот кај што на кој што стојат чемберите, Така? во средината е лифт фактички. За ние мора влегле некако. Да, мора некако да стигнат тука и валјда нема да и носат тие се тешка механизација, Да. слично мора да е блиску тука до платформата кај што стојат. И затоа средниот дел е направен, тој слегува долу, се товара и кога се качи само се поместуваат на платформа. Да, платформа чемберите. И сега нормално рековме чекај тоа го слези долу, кај слезе долу, значи треба да има нечува врата, нешто. И тогаш почнавме да работиме на делот што се отвори, значи ова е во долниот дел покрај ова што стана покруто, Така? што изгуби ова Да. форма што Трудноќа. што одма ми ја исхејта на прв поглед, требаше 2 секунди за да почне да стрчи. И појдовме малце на потврда форма и отворивме ова долу една врата, во која што ова е лифтот се, не знам, Добро, се гледа, окей, значи, леаутиран. битно, значи вратата не е клајна тука одговараше, тука е Да, има- лифтот реално во целата оваа ситуација, лифтот е тука и мора да слезе и да дојде тука и да се полни, да речам, кој ќе е докиран бродот. И сега сме стигнати до оваа некоја фаза што нормално ти викам не е сигурно не е финална, јас кој ќе ја завршиме некогаш може пак ќе снимиме нешто или она ќе ја покажеме да видиме до кај стигна после ова. А крајна е ова е сега што имаме моментално е ова е резултатот. Значи, ова се, може да ги видиме уште сите етапи. Така. Значи, ова се неколку етапи, буквално од сега како што рече, од ливче хартија, едно, па се до еден производ што изгледа така, точно. И буквално е размислено за секој момент што се дешава внатре. Дали тоа ќе биде димензиите кои што се внатре, дали ги собира, дали не ги собира, па широчина, па должина, па висина како што спомна на одредените на високи делови. Сето излева низ работа, значи Так, не беше овде договорено, па ние стигнавме. Значи буквално ова првото беше кој рече 2015-та. Да, Значи ова е работа од 3 години, 3 нешто. Па не би можел така речем сега Така, не, 3 години ова да го правиме, да не сватат погрешно. Муабетот е од стартот, нормално со други работи кои што се дешаваат. Не, ова беше до може да речем до ова година, ова беше сосема игнорирано, немаше приоритет. Имавме доста други работи за правење, не беше приоритет. Тоа сега стана, а од тогаш почна ова да се прајнава. А ова беше година во пауза. Значи беше останато. Добро, доста е, дај да сработиме тоа што треба, да не се занесваме со. И му дојде денот, и почнавме се. Битно, принципот е тој, значи,
никој точно не знаеше што треба, некако во процесот цело овака. Една целосна работа и многу ме интересува, супер си ги средил вака во еден файл, пошто можеме да ги визуализираме и да ги видат гледачите сите едно до друго да видат кои се буквално постапките кои што се случуваат внатре. И супер, мислам дека многу појасно им стана како, зашто и преку кои алатки постојани производи, така да ги наречем, што беше Fire Extinguisher System или како да беше името, значи за справување со оган, па се до етапите на самиот шатл, а и бога ми ги кажавме нели алатките со кои што ги средуваш сите тие работи, така да кој што ако го интересира некого оваа професија или пак некој од алатките кои што кажавме дека ги користи, дека ги користиме или некое прашање конкретно за шатлот, слободно контактирајте на некој од социјалните мрежи и покомотен сум кој ќе треба да напишам. Значи може да ви врати човекот онака одма, лично нема да биде проблем. Мислам дека тоа би било тоа за денеска и се гледаме во наредна прилика. Поздрав.